Стив Наумов е пример како треба да се жртвува животот за слободата на својата земја. Неслучајно на 22 години го положи својот живот за доброто на македонскиот народ, за да се обезбеди слобода и да се створи држава како што се створи Република Македонија. Оттука е големо значење неговата работа во Сојузот на борците и тој беше главен организатор и инспиратор на народноослободителната борба во Македонија, односно во Битола, Битолско и Преспа. Иначе, Стив Наумов, кога заврши матурата, 38 година отиде на студии во Белградскиот универзитет, се запише на Техничко факултет. И тука отпочнува неговата револуционерна дејност. Бил присутен на сите демонстрации што ги вршеле студентите и работничката класа. Како таков бил забележен од местниот комитет на Комунистичката партија на Белград и во 39 година во почетокот бил примен за член на Комунистичката партија. Нивната жртва, нивниот допринос во народноослободителната и антифашистичката борба на македонците, за нас треба да биде светлина за нашиот пат, како ние треба да ја градиме нашата Македонија. Со длабока почит, сакам да укажам од оваа прилика овде, дека секоја недоверба, секоја неискажана почит која што ја имавме во минати периоди од одредени политички субјекти во нашата држава, ќе биде строго осудувана. Токму затоа сакаме на денешниов ден да положиме цвеќе пред споменикот на Стив Наумов и да укажеме поклон и почит кон нивното дело.